Драги пријатели, ми причинува големо задоволство да ве запознам и топло да ви ги препорачам интересните новости во козметиката кои ќе ви го продолжат чувството на младост и убавина. Вашите брчки, лузни од акне, стри, целулит, опаѓањето на коса и многуте проблеми на кожа ќе станат минато. За прв пат во Македонија, Глав здрав дерма ролери и серуми професионал. Нов иновативен начин за одржување на вашето лице и тело. Резултат на низа истражувања на еминентни руски доктори и научници во областа на козметиката. Драги пријатели, собственици на салони за убавина, нашите производи ќе ви дадат нови можности за подобар бизнис. Тоа за вас значи дека новата понуда ќе ви овозможи да заштедите и заработите. За сите наши деловни партнери овозможивме реклама и пропаганда на нашата веб страна и Facebook профил, која ќе биде во функција на унапредување на работата на сите наши деловни партнери. Тоа за вас значи и голем број на клиенти, а со тоа и поголем профит. Почитувајќи ги другите, ние веруваме и знаеме дека сме единствени со квалитетот и по-конкурентни со цените. Подготвивме за вас и специјален промотивен попуст на сите производи. Предностите што веќе ги посочивне и придобивките кои ќе ги остварите, ќе бидат вашето откровение. Истите предности ве очекуваат и вас, корисниците, драги дами, кои сакате вашето лице и тело да го одржувате во идеална форма и изглед, а сепак во домашни услови. Контактирајте не во секое време. Сакаме да соработуваме на долги патеки и на заемна корист. Ве уверуваме, нема да направите грешка. Цениме дека ќе бидете воодушевени.